Почитувани гледачи на Канал Плюс телевизија, разговараме со магистер Киро Бојаджиски за тоа како влијат климатските промени и температурните промени во денешно време врз здравјето на луѓето. Тука ќе ги споменеме и децата, и младите, и повозрастните луѓе. Сега го сите трпат покрај овие климатски промени, а ќе кажеме и народни лекови, билки и чаеви кои можат да ги ублажат симптомите или тегубите кои ги чувствуваат овие луѓе при вакви температурни разлики. Добро ни дојдовте повторно во емисијата. Кажа во најавата за што ќе зборуваме. Најпрво, на што се должат ваквите климатски промени во денешно време? За да зборуваме за климатските промени, најнапред треба да кажеме сосема кратко за причините зашто дојде до една ваква состојба во природата, кога црвените линии почна природата да ги отцртува, за тоа што е премногу некоректен човекот према неа, а она на овој начин се бране екстремно, овака да кажам, бранејќи се со високи температури, премногу влага, премногу дождови, мразеви, клизишта, земјотреси, поплави и така натам. Па од тие причини, ето овака, следејќи ги причините кои јас ги добивам преко Светскиот комитет за заштита на животната средина, на екологијата, за заштита на дивечот и морскиот свет, класифицирани се 4 причини, поред многуте други, зошто дојде до една ваква промена која што се регистрира отприлике на секој 20 години, а на секој 300 години катастрофално се одразува на планетата. Не на реоните, него на целата планета. Па ева да кажам, вака се класифицирани. На прво место, главна причина за овие промени со последици е човекот. На второ место се класифицира уништувањето на шумите. Пак е тоа дело на човекот, делумно и на природата, но повеќе на човекот. На трето место е земјоделството, кое што под име на тоа дека треба да биде интензивно и да обезбеде храна за човечеството, прави катастрофални затрувувања на земјиштето, на водата, на воздухот, но и на храната која ни пристига на трапезата. Тоа се три. И на четврто место, наглата урбанизација и стварање на големи градови во светот. И загаденоста на воздухот, така? Така е, каде што доаѓа до тие големи, енормно големи градови, едно катастрофално загадување на атмосферата со прогорување на озонскиот слој, кој е 3 милиметри само дебел и доваѓа тамо дека се таа катастрофа десе за прогорување, доваѓа до презагревање на земјата и едно енормно лошо однасање на целокупниот жив свет кој по моје се наоѓа во една збунета состојба, вклучувајќи го тука и човекот. Тука многу страдаат и децата, и младите, и возрастните луѓе, посебно хронично болните. Кои симптоми и кои тегоби ги имаат при вакви климатски промени? Многу симптоми. Како што и вие рековте, нема категорија на луѓе кои може да бидат поштедени од ваквото влијание на климатските услови, затоа што еднакво сме ние осетливи. Но не само луѓето збунети од ова состојба. Збунети се и животните, и птиците, и растенијата. Ете, видите, растенијата сите цветат сега во време кога не им е време да цветат. Птиците имат јајца. Зајците имат мали кои што требаше да ги има после месец дена. Но ете, тоа е влијанието на тие промени на климата доведува да и они се однасат на некој начин потпуно збунет. Разведување на целиот жив свет на планета, да. Кога ви ги питате, нема категорија од луѓе кои немат последици и пораметување на целокупниот нивен, да кажеме, биосистем. Кај малите деца се знае дека они стануваат нервозни, престануваат да јадат или стануваат агресивни кога се веќе адолесценци, доаѓа до агресивни напади меѓу нив, до појава на дури ете видете мали деца меѓу себе се тепат, дури и убиват. Оние од средната, така да кажеме, возраст, како што се учениците во средните училишта и други, тие се постојано нервозни. Како од школото, така и од наметнатите услови од страна на човекот са прекомерно барање од нив нешто што не го знаат ни тие што поставуваат услови или прашања, се бара некој да одговара за тоа. Тоа се тестирањето.
Владите ги доведува у школите до енормно стресно состојание и нервоз. Затоа кај нив постојат, ево и сами регистрирате дека постојат меѓу нив недоразбирања, нападјања, па и тепачки во училиште по цела Македонија. Значи повеќе агресивност, нервоза и стрес кај младата популација, да? Кај младите. Кај старите состојбата е сосема друга. Старите се осеќат немочни и не можат да пружат нешто што не можат да го направат. Но стресната состојба кај старите доведува до појава на многу болести од кои луѓето лошо завршуваат. Така, например, старите, иако нивната социјална состојба е секогаш тешка, кај пензионерите особено, со ниски пензии, луѓето се крајно осетливи и со мали некои причини се доведуваат у стресна состојба, при што има мозочни удари, има срцеви удари, има појава на аритмија кај срцето, има појава на астма, на задушување кај луѓето, има појава на заболување на црниот дроб, на белиот дроб и на органите за варање. Така да таа е една од најранливите категории на луѓе која најчесто завршува катастрофално порив. Так, факт е дека климатските промени постојат, факт е дека и симптомите постојат. Што тука треба да се направи и како да се делува превентивно на ваквите работи? Едно и второ, како можат луѓето со народни лекови, со билки и чаеви кои вие ги препорачате, да можат барем да ги ублажат овие симптоми кои ги зборуваме? Човекот сам не може да ги подобре своите услови. Он треба да престане да кажеме оно што е класифицирано како причина, особено сечењето на шумите. Човекот треба да престане да ги уништува шумите за тоа што само шумите можат да привлечат дождовити облаци и да створат влага во воздухот, на земјата и во земјата и на тој начин да го регенерират светот. Ако тоа не го свате човекот, како што сега имаме пустошење на шумите, многу брзо тоа што се дешава во Јужна Америка со сличање на земја, ерозија и катастрофални поплави, тоа ќе го снајде и Балканот, вклучувајќи и Македонија, за тоа што уништувањето на шумите не значи само ерозија на земјата. Тоа е ерозија на целокупниот жив свет што тамо го има од микроорганизмите до сите животни. Ние, за среќа, во нашиот крај имаме премногу лековити растенија, да кажам, кои можат да ја ублажат ова состојба. Но и према нив мора да се однаса човекот со почит и резерва за да не дојде до уништување на тој фонд, кој е природно богатство и природата го создала да се користи, но према него мора да има и одредена почит. Толку да се зима од природата, колку што може природата сама и да врне во одреден регион. Во противно, и тие ресурси природни може да бидат битно намалени, па ако, да кажеме, било кое растение, кантарион има у реона на Нивичан, и ако биде ништен до тој степен, утре нема да го има там. И со тоа што сме направиле голема штета, нема услови човек да го користе како лек за заболување или за лечење од болести. Тука чаевите ќе ги поделиме кои ги препорачате во три категории на луѓе. Односно ќе кажеме чај за деца, кој треба можеби бабите и родителите да го прават, да го подготват, потоа за средновечни луѓе и секако за највозрасните, да не речам старите луѓе. Па може за старите, за младите како мене да кажам. Како најранлива категорија, да почнеме од таа најранлива категорија. За најстарите луѓе постојат неверојатно добри лекови кои што можат да му помогнат на секој организам за болен или болен, но со должна почит тие мора тоа да го прават редовно, затоа што они се склонни, ако малку осетат подобрување, се да фрлат он контейнеру. И не се дисциплинирани, не се само дисциплинирани. Да кажам, немат само почит према своето здравје. Па од тие причини, повозрасните луѓе, прво сами мора да се дисциплинират дека тоа што ќе им препоручаме, тоа треба да го прават и тоа продолжено, се додека има потреба од тоа. Еден од најефикасните лекови за смирување на возрастните луѓе кај нас е растението Божи дух или, да кажам по-народно, ментол. Тоа е неслучајно се вика Божи дух. Сите славјански имиња му стават некои некоја придавка на божество, на
свето растение и така натаму. Чајот од Божиот дух го смирува човекот не само живците и срцето, него смирува и мозок, смирува стомахот, смирува и дишењето на луѓето и олеснува на старите луѓе кои имат тешкоти со дишењето, со белиот дроп, особено астматичарите, се повраќат во една нормална состојба, само ако земат 4 дена од тој чај. При тоа не треба чајот да се варе, треба да биде попарен со околу 300 грама вода, една голема лажица, да остоја 1-1,5 часа, потоа да се прецеде и со малку мед да се пие 3 пати дневно, сабајле, попладне и особено на вечер пред спање. Значи распоредено по 100 грама. По 100 грама. Тоа е извореден лек. Втор лек, кога веќе има одредена криза кај возрастните луѓе, тоа е земањето на валеријана. Тоа е корен од растение валеријана, која има многу разни имиња. Па кај нас у планината се вика мачкина трева, кој знае зошто, ама знам зошто, затоа што мачките, ако ја намиришат, одма идат па се валат у неја. Тоа да го знаат луѓето. Валеријаната е светски признат лек и познат спрема кинеската медицина некаде унатад околу 8000 години. А покасно прифатен од сумерската и египетската култура, па цареви, фараони, канови и друго се лечени кога се били во нервоза, во воени случаи и така натаму се лекувани со чаеви од валеријана. Валеријаната не треба да се варе во чај, валеријаната се става во благ алкохол, да кажеме домашно во блага ракија, која што не треба да биде по јака од околу 37-8 степени, колко што е температурата на човечкото тело, и доволно да биде ставена од вечера, од утре, да се користе по една голема лажица, по една голема лажица на гладно. Дали тоа ќе си уведе режим да биде сабајле или вечер, да земе една лажица, доволно е за тај ден да има смирени живци. Се зима 4 дена, понатаму по потреба, но не треба предолго време да се употребува валеријаната, за тоа што човекот ќе го натера да спие. Значи, смирува. Смирува и ќе го натера да спие. Но, за средната класа луѓе, работоспособните, луѓето треба да земат по-лесни, да така кажам, природни седативи. Тоа е домашната миродија, или барската, или планинската миродија, која што се вика мента пиперита. Добро, или нане го знаат луѓето, така ли? Да, под имена нане. Меѓутоа има и други имиња, па да кажам, дека тоа е заборавен лек, кој што нашите луѓе се знаеле да го користат дури и кај најмалите деца, но и кај средњашите. Боле го стомак, боле го глава, не може да спие, ноќе и така натамо, ќе му направат чај од миродија. Исто така, 300 грама, но сега со две лажици, не една лажица од миродијата, попарено, да остоја 2 часа и комбиновано со малку мед или натрен шекер, не треба да се употребува, се пие 3 пати дневно по 100 грама и состојбата на нервозниот или на човекот кој не може да спие, или има аритмија на срцето, или има болки во градите, во стомакот, одма му поминува и он, после зимањето на тој чај, нема потреба повеќе ништо друго да зима, за 15-20 минути он ја веќе смирен и не осеќа никакви болови. Натаму, ние сме знаеле во нашиот крај да го користиме катарчето или атарчето, меѓутоа тоа е доста заборавено. Оно е извореден лек за срце и за притисок, што е голема среќа. Неколку лисја, 5-6 лисчиња од катарче да бидат попарени со врела вода, поклопено да остава колку 1 час, предсадено и да се испие. Дури е пожелно и лисчињата да бидат изедени, ако нема услови да се направи чај. Може 5-6 лисчиња да се изедат и човекот добива смирување и на срцето, но и на мозокот, затоа што нервозата од мозокот се пренаса во другите органи, го подобрува кровотокот со тоа што го намалува, битно го намалува крвниот притисок и не му требат никакви лекови за намалување на крвниот притисок. А човек со зголемен крвен притисок, сами знаете, он е вознемирен и не се чувствува добро. Вознемирен е во постојан стрес и е работо неспособен, што е многу битно, зборуваме за луѓе од младите, средновечни луѓе. Што се однесува до децата тука, палетата
е многу поширока за лечење на децата, што кај нас е добро познат. Еден од основните лекови е камилицата. Сите мајки и баби знаат дека ако детето плаче многу или осетат дека оно покажува на мешето, дека го боле мешето, ако може да каже, едно-две фулджанчиња од чајче од камилица преко цуцлата, детето го смирува и оно заспива, што се вика, тај момент, болови нема више. Тука е исто така и миродијата, но камилицата е поарен лек. Тука е мајчината душица. Да не забораваме, и неното име знаеме зашто се вика мајчина душица, тоа сме кажале. Мајчината душица изворедно добро делува на малите деца за смирување на болките и нервозата кај нив. Како кај старите има нервоза, докажано е дека и малите деца, чак и најмалите новороденчиња имат некој систем на нервоза, при која се немирни, стално се мешколат негде и стално плачат. Па дури ако некој подаде према него рака и друго, оно ќе фане па не се пушта, што е знак дека нешто не е добар лек кај него. Што е многу важно, мајчината душица допринаси за подобрување на видот кај децата. Стабилизира го видо и мускулите на очињата така да дечињата не добиват на некој начин закосување на очињата, што е погрешно кога мајките или бабите ќе стават некоја тропка над люльката на детето и ако она настрана на нека детето гледа настрана, едното од очињата ќе фане да му бега, што е многу у овој момент присутно кај нас. Така да порно и ништо да не му стават да гледа нагоре, отколку што ќе му стават нешто што ќе му предизвика на некој начин да му го тегле мускулчето на едното око на една страна, со што ќе мора да се интервенира после кај очни лекари. Едноставно, да кажам и да не заборавам дека матичината е извонреден лек за сите категории луѓе за смирување. Матичината некогаш е користена дури и као салата. Она е викана у народо и ден денешен има у некои земји на Балкан, дека матичината се вика лимонче. Стварно има она накисел вкус. И е неверојатно добар лек. Особено за работоспособните кои осекат болови во кичмени оступ, во плешките, во вратот. При тие луѓе најчесто се работе за некое допирање на некој нерв на кичмени оступ и рефлексно се пренаса од атласо, од главата, па се до, да кажеме вулгарно, до опашката на човеко, ние имаме и опашка за остатоци од оно време. И човеко се осеќа, има некои тупави болови и се осеќа работонеспособен, но и нервозен. И од тие причини на такви луѓе би било добро и најдобро ако може да му се направи добар јак чај од матичина. Многу погрешно е кога некои луѓе нешто го боле и ќе земе да пие некако алкохол, особено не жестоки алкохолни пијалци. Што ќе направи со тоа? Ќе си го замате мозоко, нема да осеќа болести, но со тоа е предизвикал органски заболување на другите органи, конкретно на стомах, ќе дојде до пораметување на варењето. А што има пораметување на варењето, човекот станува нервозен, ќе добие можда запек, можда ќе добие пролив и така натаму. Зато важи за сите што не слушат. Подалеко од алкохолот, околку има вакви последици и од промените на климата, сега што зборуваме за тоа, човекот треба да се успокојува со природни лекови, но ни у кој случај со алкохолни пијалци кои делуваат штетно, деструктивно и ја влошуваат вкупната состојба на човекот. Пред да кажеме и други препораки и совети од магистер Кирил Бојаджиски, само да споменам, почитувани, дека тука во емисијата можете да добиете и книга, награда, лековити билки, болести и рецепти е насловот на книгата од нашиот гостин, магистер Кирил Бојаджиски. Ја доделуваме токму за вас. Имаме многу народни лекови како да се излекувате од повеќе болести за оние кои зборуваме денеска, но и за многу други болести кои предизвикуваат тегови кај вас, кај возрастните луѓе, кај сите оние кои не слушаат, можете да се јавите на телефонскиот број кој е испишан на вашите екрани за да можете да си ја добиете книгата. Продолжуваме понатаму. Кои се други препораки освен неконзумирањето на алкохол за
сите категории, би река, може би децата се тука најдисциплинани, но оние младите или возрастните луѓе, кои освен алкохолот, конзумират и други непотребни работи за организмот и му штетат на самиот организам. Тука е една од катастрофалните, да кажам, модерни, искрени, брзата храна. Тоа е катастрофално лошо. Прво, оно што се вика дека има месо во нив, има се и се што само најмалку има месо. Тоа повеќе се однесува на учениците. Средната тие, категорија. Така, на училиште немаат време, да. Конзумираат често брза храна, што им штети на организмот. Изморедно лоша навика и многу штетно, од која што владите треба да извлечат поука дека тоа не им треба. Натаму јадењето на претерано користење на бурек, користењето на пастрмалиите, кои што содржат многу масти, особено од животинско порекло, и тие стварат други тегови, стварат затнување на крвните садови. Се повеќе има млади кои што имат срчани тегови. Се на малова старосната граница, на луѓе со инфаркти, на луѓе со други проблеми со срцето така, и така натаму. Дури и мали деца. Тоа веќе добро знаеме дека многу често има стеснување на крвни садови, па денес стана потреба од интервенција на доктори за срце, за вени, капилари, за аортата и така натаму. Натаму, една од многу штетните навики кај нас, особено на Балкано, е користењето на пресолена храна. Ние консумираме изворедно многу пресолена храна. Тука се и зимниците, туршиите, во кои што ние ги конзервираме, како што знаеме, само со сол и оцетна киселина. Да. Луѓето кои консумират преголеми дози на ова конзервирана храна, може да се доведат од ситуација и ќе се доведат, особено од конзервансите, ќе се доведат од ситуација да имат стомашни тегови, а покасно и тегови со работата на срцето, на црниот дроб, на бубрзите, и кај таквите луѓе се појавува, особено кај мажите, проблеми со простатата. Затоа што... Да, затоа што, почнувајќи од притисокот, страда црниот дроб, кој не може да ги испрле тие отрови за човечки организам, страда тука и жолчката, но и бубрзите, кои што мора енормно ден и ноќе да работат да ги испрлат солите, нитрати, нитрити од организмот, а со тоа и да биде испрлен преко потта или преко мочката, оно се што е отров за човек. Тука тоа важи за сите категории на луѓе. Натаму една од штетните работи за кои у храната ние претеруваме претерано јадење на благо. Добро знаеме дека шекерите стварат гојазност. Шекерите се добри енергенци, но во одредени и помали количини. Најдобро е оној кој сака да апне, нека апне по помалку, почесто пати од колку да се прејаде со благо, и полека организмот ќе го доведе во една болна ситуација и ќе одима шекер во крвта, што е покасно многу полошо. При тоа знаеме што се страда од шекерните болести, преди се очите, потоа црниот дроб, жолчката и така натаму. Но најважно од сето тоа при исхраната, човекот треба да сам да избере онаа храна што на него му треба, а тоа е најчесто зелестата храна, зеленчукот и овоштието, природни сокови, негазирана вода, природна вода, да пие, и на некој начин човекот да створи своја навика што треба да јаде, колку треба да јаде, кога да јаде, колку ќе пие, што ќе пие и кога ќе пие. Не режим на исхрана да тоа има постојано. Тоа е многу важно човекот сам за себе, затоа секоја единка е, да кажеме, одговорна за своето здравје. Да. Па од тие причини ја препорачувам, значи, да има еден режим на самопочит према својот организам. Ти не можеме да го заменеме, човекот нема ни резервни делови направено за себе, иако за себе има направено резервни делови, така да мора да водиме сметка дека оноо што го имаме, мора да го чуваме, затоа што за него замена нема. Ви благодарам за разговорот и понатаму ќе соработуваме, има за што да се зборува со вас и да даваме совети за луѓето од сите генерации. Благодарам и ја на вас. Јас се сложувам со тоа дека можеме да советуваме луѓето да имат посреќен
по-долг живот, по-богат живот, но и да има среча в целата фамилия, кои ете нас не слушат. Благодарам още еднъж. Благодарам и на вас.